Ми представува особено задоволство и чест што во следните три дена во Република Македонија Македонското Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство ќе бидат доматини на најголемата досега 10-та поред Лендент интернационална работилница, која што оваа година се фокусира на најдобрите легислативни практики за консолидација на земјоделското земјиште. Ја користам оваа прилика во име на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство да изразам голема благодарност за организацијата на овој настан до ФАО, Економската комисија на Обединети нации за Европа, како и партнерите ГИС и соработниците од Катастарот на Холандија и Техничкиот универзитет во Минхен. Ова е одлична можност да направиме контакти со повеќе од 140 стручни лица и професионалци од областта на управувањето со земјиштето, од преку 30 земји од Централна Азија и Европа, кои се дојдени во Скопје и да ги слушнеме препораките од студијата на ФАО, која што има за цел да ни помогне нами на земјите од регионот и пошироко при развивањето на националните правни и легислативни рамки за консолидација на земјиштето, засновани на најдобрите меѓународни практики. Земјоделскиот сектор има огромна важност за Македонија, ко се земе предвид дека учествува со 16% во бруто домашниот производ и обезбедува работа за 36% од населението. Со оглед на фактот дека околу 42% од нашето население живее надвор од руралните живее во руралните области каде можностите за активности надвор од земјоделството се ограничени, земјоделството е навистина од круцијална важност за речиси половина од целокупната наша популација. Сепак, еден од најголемите структурни проблеми на македонското земјоделство и основен лимитирачки фактор за подобрување на конкурентната способност на земјоделците е малата површина на земјоделските стопанства и прекомерната расцепканост на земјоделското земјиште. Ваквата структура на земјоделското земјиште го ограничува обемот на земјоделското производство, ги зголемува транспортните и производствени трошоци и ја лимитира примената на современата технологија кај земјоделците. Тоа крајно влијае врз конкурентната способност на македонскиот аграр. Од особена важност за подобрување на состојбата со прекомерната расцепканост на земјоделското земјиште и малата површина на фармите во Македонија се моменталните заложби на Европската унија, на ФАО и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство за ефикасна реализација на проектот во ведување на национална програма за консолидација на земјиште Мейнленд, финансиран од Европската унија. Овој проект го спроведува ФАО со цел да обезбеди поддршка на Министерството при спроведување на Националната стратегија за консолидација на земјиште 2012-2020 година. Во рамките на овој проект, Европската унија, ФАО и Министерството за земјоделство работат заедно на започнување на првиот циклус на посложени интегрирани проекти за консолидација на земјоделско земјиште на поголеми подрачја во државата, со вклучување на посериозни инфраструктурни инвестиции како дел од Националната програма за консолидација. Со експертиза на ФАО, Министерството во континуитет ја подобрува законската рамка за консолидација на земјиште во Република Македонија. Измените на Законот за консолидација на земјоделското земјиште, кој се усвои од страна на Собранието минатиот месец, се важен и битен чекор кон ефикасно и транспарентно спроведување на активностите за консолидација на земјиштето на терен во 12-те избрани подречја во кои што ќе се спроведува консолидацијата на земјоделското земјиште во земјата. Нашата интенција и крајна цел е да ја зголемиме конкурентноста на земјоделското производство, да се подобрат условите за живот во руралните средини, да се реши проблемот со напуштањето на обработливото земјоделско земјиште и секако да се обезбеди одржливо користење на сите природни ресурси. Почитувани, уверен сум дека консолидацијата на земјоделското земјиште е само почетна точка на создавање на активни земјоделци предприемачи кои што се подготвени да им конкурираат на земјоделците на европскиот пазар. Но за ефикасно спроведување на овој крупен, значаен процес и искористување на придобивките кои што ги нуди консолидацијата, потребно е да ги земеме во предвид позитивните искуства на земјите, каде што овој инструмент има долга традиција на спроведување. Подготвени сме да ги научиме и да ги прифатиме новите меѓународни трендови, идеи и начини на управување со земјоделското земјиште како клучен ресурс на политиките во политиките на земјоделството и руралниот развој.
Ме радува исто така што оваа работилница дава посебно значење на родовиот принцип и родовите прашања во управувањето со земјиштето во земјите од Западен Балкан. Уверен сум дека ГИСИ ФАО ќе помогнат со своите искуства и експертиза и во Македонија во насока на намалување на моменталните родови нееднаквости во пристапот до земјоделското земјиште и до ресурсите. Дозволите ми на крајот уште еднаш да ви посакам добре дојде и продуктивна работилница, од која очекувам да произлезат позитивни насоки за развивање на заеднички пристап за подобра легислатива за консолидација на земјиштето во земјите од регионот и пошироко, со цел унапредување и развој на конкурентно земјоделство. Ми благодарам на вниманието и ви посакувам успешна работилница во следните три дена во Македонија. Благодарам.